Нивната лична жртва и одважност да се спротистават на овие операции насочени против граѓаните претставуваа висок морален чин. Лазаревски и Костовски се светол пример за сите кои што се во служба на државата. Со своите постапки, тие јасно ја испратија пораката дека должноста секогаш треба да се врши во интерес на граѓаните, а не во корист на надредени моќници, кои решиле да го искористат државниот апарат во функција на исполнување на лични криминални цели. Нивната професионалност и доследно почитување на Уставот, законите и човековите права на илјадници граѓани опфатени со прислушкувањето покрена низа општествени промени и реформи. Пред точно 11 години ние решивме да го сториме тоа што сметавме дека е единствено исправно во дадените околности. Бевме сосема свесни за ризиците, а на награди и признанија ниту помисливме, ниту ни беа битни. Но денес сме горди што токму ние сме добитници на највисокото признание за остварувања во областа на промоцијата, заштитата и унапредувањето на човековите права. Горди што за сѐ што низ што поминавме не беше залудно и што со нашите активности помогнавме да се случат повеќе позитивни општествени промени. Сигурни сме дека во нашата татковина никогаш повеќе нема да се повтори масовно прекршување на правата на илјадници граѓани.